За еден украден бор во Берово, паднал ќотек, но ке се оди по судови. 37-годишниот Ајруш Демировски признава дека украл еден бор, но обвинува дека бил претепан од познат доктор во Берово заедно со неговиот син, кои мислеле дека борот е украден од нивната шума. Дали нервозен беше, дали шов, он тој момент ми издебува и ме удара, бутнува и јас падам. Баща му се загнува и он врз мене. И ме натиснува, таму ме тепа. Не ми дадоа ни да стана, ни вазлух. На два пати ми зима, од чотеков вазлух ми одзима. Главата бех за никад. Очите ми беа издувани, посинели. Пошнагата тука имах крварење на окото. Приликом бегањето два пати, три пати некаде промнах крв. Од ќотекот Ајруш имал здравствени проблеми, па сега собира медицинска документација и ке го тужи докторот за нанесување телесни повреди. Обавезно мора да му поднесам, пошто докторе треба да се застрами и затоа највеќе искам да поднесам тужба заради да отие доктор, од тоа не им личеше, пошто ако дојде, кажах му со добар начин, требало со добар начин да се разбере. Има шумски, има се, нека јави шумска, нека каже оти сам ја однел каде бучата, по процедура што треба, требаше да кара, а не со насилство. Страна има своја вистина. Според докторот кој сакаше да остане анонимен, Ајруш, кој се исплашил, бидејќи бил фатен на дело, прв него го нападнал, зашто има медицинска документација која покажува повреди на десното рамо и градниот кош, па сакајќи да избега, сам паднал и се удрил во оградата. За докторот, овие лица се познати дрвокрадци, кои ја соголиле шумата, и ова е класичен случај на изнуда. Кој тепал, а кој е тепан, ке докажува судот.